Сеидбата на оризот на околу 300 хектари во аторот на селото Чешиново се уште не е почната, иако истекува оптималниот временски рок. Причина за доцнењето е несолидарноста на земјоделците од соседните села, кои не ја завршиле подготовката на своите површини, поради што водата од каналите за наводнување не може да се пушти во нивите. Оризопроизводителите од Чешиново обвинуваат дека нивните соседи ги кршат и бетонските каналети и ги прекопуваат земјените канали од хидросистемот Брегалница за да ја пренасочат водата во своите ниви. Има луѓи што не ги спремале површините, тоа се неколку души, не успеале да ги спремат и сега чекајќи нив они да ги спремат површините, вие сите што се спремани, не може да ги одсеат. За 200-300 декара не спремани ниви, ќе останат може 300 хектара, не знам. Може да се пролонгира неку дена, да се спрема. Ама да се пролонгира со 15-20 дена, кога сите се спремани, за тројца што не спремани, не е било то никош. Значи водата се пушта на порно, ако има некој не спремани, пуштате на минимум, додека тие спремат, другите што се спремани си ги сеат. А сега, гледате го полето, гледате кој изгледа. Вода нема, се е спремано тука. Површината е голема. Штетите какви ќе бидат, ќе видиме во жетва, ама ќе бидат огромни штети. Значи ние се мачивме, трактор ги скапавме, за да улеземе, да ги спремаме, да ги дотераме така, да стасаме на време. Значи дожд врнало, ние фреза закачаме, одеме, мачеме се све, за да уработиме. Еве, гледајте, по линијата се све средени. Значи погледнете шо ова. Ова, за уште два дена, ако не се пуште водата, треба да преработуваме. Значи со една преработка ние одеме 5 литра нафта. Значи ти замисли колку има 300 хектара тука сега, по 5 литра нафта. Знаете ли која загуба е само нафта? Земјоделците од Чешиново бараат од водостопанската подружница Брегалница од Кочани да воспостави ред во наводнувањето и да не дозволува своје волие на поединци. Ние земјоделците плаќаме најголема највише пари платиме, најголема сметка. Тие пари водостопанство ги праќа за Скопје. Скопје праја граде на Тетово, на Гостивар, таму канали се прават, сементни канали. А вдејка кај нас, погледнете ги сега, нема ни вадите, не се чистини. Ово е поголем срам, не е било. Ово е упропастено, толку сме упропастени, што нема да жнееме есента, нема да жнееме ништо. Раководителот на водостопанската подружница од Кочани, Благојчо Богатинов, се сретна со земјоделците од Чешиново. Истакна дека дел од нивните забелешки се оправдани, а причините за тоа се повеќе годишни. Значи, тој проблем не е од сега, дојде до израз сега поради временските услови. Што е така? Проблемот ќе се реши со изградба на цевковод. Независно да бидат Чифлик и Чешиново да не чекат вода од до некаде. Точно е тоа од неработници. Се слагам со тоа, меѓу тоа јас имав средба со населението од Спанчево. Имав средба со населението од Чешиново. Имавме заедничка средба, формиравме координативно тело по двајца од четирите населени места. И се договоривме на 20 да биде пуштено. Водата е тогаш пуштена. Тоа сега со по-слабо темпо што оди, тоа е друго. Сега се враќам јас со терен кај Облешево, излегува водата. Значи таа до понеделник, евентуално до вторник, мислам дека они ќе имат околу 1 кубик вода на располагање. Според планот за наводнување годинава во Кочанскиот регион со ориз треба да се засеат близу 4000 хектари. Поради неповолните временски услови и доцнењето во подготовката на нивите во одделни селски атари, можно е да дојде до подфрлање во планираните површини.